заменик министер или, да, заменик министер, министерке, јас само ќе пробам како на човек да ви се обратам. Дали сте слушнале во развиените демократии што следува после вакви неколку трагедии? Треба да ве потсетам дека треба некој да понесе одговорност, треба да понесе оставка. Го имавте случајот сега, трагедија голема во соседна Грција, ресорниот министер не чекаше ни секунда, ни да се правда, ни да чека обдукции, ни слично, ни да бара кривци. Ни загинува, ни умираат пациенти, дечиња, 6-годишни. Никаква изјава на министер, на директорката на Санитарниот здравствен инспекторат. Излегувате, промовирате некоја донација од американска амбасада. Треба да се засрамите. Граѓаните прашуваат, се гневни, кога некој ќе почне да понесува одговорност за својата неработа или работа во оваа држава. И точка. Нема овдека бајки, шарени револуции, сказни чуда. Нема правда, нема мир, скандиравте за малата Тамара. Сега за Благојче од Битола, за Гордана од Прилеп, за малата Јана и ред други кои сѐ уште не се утврдени причините на починатите пациенти, молк. Ова е лицемерие. Ова се луѓе, не се бројки, не се ставки, не е статистика. Затоа, навистина е срамно. Ќе ве молам, луѓето очекуваат некој да почне да понесува одговорност во оваа држава. Благодарам.